Благодарам, потпретседателе, почитувани претставници на Владата на Република Македонија, почитувана македонска јавност. Воопшто не сум задоволна од одговорот на прашањето, бидејќи одговорот е дека Министерството за култура не е надлежно за ова, односно дека Агенцијата за филм е самостоен правен субјект, што е точно дека Агенцијата за филм е самостоен правен субјект конституирана во 2014 година, меѓутоа Министерството за култура е токму таа институција, односно тој ресор кој што одобрува средства, односно токму министерот за култура, според програмата 31 од буџетот на Република Македонија, потпишува секоја година договор со Агенцијата за филм и ги исплаќа средствата кои што се доделени за дејноста на оваа институција. Според тоа, иземањето на одговор од ова прашање воопшто не е реално, бидејќи токму Министерството за култура е надлежно за оваа агенција за филм. Претпоставувам дека одговорот беше таков, бидејќи не знаете што да одговорите, бидејќи сте свесни дека во Агенцијата за филм има сериозни недоследности, недостатоци во работата, нешто што е забележано дури и од Transparency International Македонија, кое што оваа година излезе во јавност со констатација дека во Агенцијата за филм постојат судир на интереси. Дополнително, ако видите дека и покрај тоа што има обврска според член 19 од Законот за филмска дејност за објавување на полугодишни извештаи и според член 33 од истиот Закон за филмска дејност за објавување на годишни извештаи најдоцна до март во годината за претходната година, а тие не се ниту објавени, ниту донесени, а именно Министерството за култура треба да ги провери и да ги одобри тие извештаи. Претпоставувам, министерка, дека сами сте свесни за проблемот во оваа институција и сами сте свесни дека директорот на оваа институција треба да одговара согласно Кривичниот законик за злоупотреба на службена дејност. Не сум задоволна воопшто од одговорот, немам дополнителни прашања и само ќе ве потсетам дека не треба да ја потценувате културата, веќе има проблеми, еве се најавуваат штрајкови повторно, гледаме што се случува во институциите. Немојте да се иземате од одговорност, бидејќи сепак вие сте министер за култура и ваша е одговорноста за сите институции од областа на културата. Ви благодарам.